Изборната трка за нов градоначалник во градот под Исарот ќе ги спротивстави двајцата лути опоненти, актуелниот градоначалник Илчо Захариев од ВМРО-ДПМН и Благој Бочварски од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Граѓаните бараат инфраструктура и патишта, нови работни места, достоинствен живот и плати во градот на текстилната индустрија. Што ќе биде присудно во изборот на граѓаните? Дебата на 24 отворено со Младен Чадиковски во вторник во Домот на културата во 18 часот. Бидете со нас.